Vede, tu vă? Батка. Добър ден. Добър ден. Кай, кажи, дечко. Ти сопли работиш? Сопли. Шо гледам на Дукенов овде, Пабла... Па шо... да пола Скопје, ја и бија при старо, на сите што се све задоволни буштери. А не ли ви кажа дека е боле фабрички, бе? А? Па дорбало дека е боле фабрички. Иди стај фабрички да видиш колко ќе те кошта. Фабрички, али кој ти прави? Јас ставав дека со атест, со се проверено, па едат би се нема пожалено на мене, бе. Кој ќе став плит, тоа има ферцера, работи и по стотици хиляди и правјаат. Не, па шо мене... Знаеш, на бензин ми е, па другари ми викат, бе, зашо не си го ставиш на плин, па шо изгледа на бензин, повише ми троши. Па да прашам да видам, местиш, не местиш. Очигледно, добро друштво, ти мисла другарите добро. Види, бе, батка. И Хитлер користил плин, не, он улав. Ти знаеш ли колку плин има Хитлер користено? Будава ли он? Па не заебавај, бе. Плин си е плин, нема тука. А колку ти троши се? Колку? Па бе, шо да бе колку на бензин? Ами не ли на плин, ако го ставам, секако помалце ќе троши? Помалце ќе ти троши, бе, дорбава помалце. Ама не, колку ти троши у град, колку да отворено? Како мислиш колку у град, колку не отворено? А колку ти троши да у град, колку не отворено? Батка, бе, па се, од кога го донесло законот за пушење, само на отворено ми троши? А што ауто имаш ти? Како мислиш што ауто имам? Па шо модел? Батка, бе... Батка, Зипо. Сакам да го ставам на плин да ми биде. А башка и палење, оне шо ме зеза, ти ще лош палење. Што да ме фати одба за цицки, бе? Зашо бе те фатам за цицки? Па бе, дупиш пола сат тука, како зашо да ме фати? Шо, бе? Аде, гиди, бе, пршо тука, бе, ја бравота тука со буштери, бе, чека тука на плин, ти ке ми кажеш мене со... Е, бабе, тоа ќе се изботаваш со мене тука. И ти го скратам тоа, иди тамо на пазарче да ти ебе, тоа ја со извидение, бе.